Почитувани гледачи, добар ден. Го гледате второто информативно издание во овој последен ден од годината. А ова се настаните кои го одбележа денот. Председателот Иванов со порака празниците да донесат радост и благосостојба, а премиерот Димитриев да извлечеме поуки, да бидеме помудри за да можеме во иднина да носиме правилни одлуки. Во пресрет на Нова година и Божик, празнувајте и прославувајте, но без пиротехнички материјали. Избрани се најдобрите спортисти за 2016 година од Општина Велес и Општина Кавадарци. Се одбројуваат и последните часови од почетокот на новата година. Граѓаните ги прават последните подготовки да ја испратат старата и да ја дочекаат новата година. Сања Левкова Ангелова ги анкетираше Велешани за оваа тема. Одбројувањето започнува, се е во знакот на новата година. Граѓаните ги прават последните подготовки да ја испратат старата и да ја дочекаат новата година. Еве пошто тие ќе ја памтат 2016 година. До сега ми се случуваат убави работи. Убаво било. Од сега ми се учи поубаво да биде. Што друго? Ти сум жива и здрава. Ете тоа е. Одам си ги вршам сама работа. Највеќе по ова политичка состојба, напето стајање кај граѓаните, не знам како се тоа ќе изрежа, а се надевам дека се тоа ќе помине. Само трпение. Децата најсрекни за нова година. Освен тоа што му се радуваат на Дедо Мраз, тие сакаат во новата година тој да им ги исполни желбите што ги замислиле. Јас Дедо Мраз сакам на сите да им донесе среќа, здравје, љубов, а поготово успех во учењето. Топ и здравје! Футбол. Сакам точек и јорерки. Повеќе книги и лектири. За да читам. Па футбол и количка. Топка. 2016-та одминува. Некои ќе ја памтат по-добро, а некои по-лошо. Но сите со една желба, новата 2017-та да биде многу по-добра, со многу љубов, здравје и среќа. Деновите пред нова година се резервирани за подарување на новогодишни пакетчиња. Во фокусот на различни институции и хуманитарци, овие денови се најмладите. Традиционално, како и секоја година, Општината подари пакетчиња на децата од детското одделение во болницата во Кавадарци. А овие деца со новогодишни подароци беа израдувани од страна на мотоциклистите од клубот Тиквеш Райдерс. Локалната самоуправа на Општина Кавадарци традиционално потврдувајќи ја својата обштествена одговорност и грижата за најмладите по повод новогодишните и божикните празници им подели новогодишни пакетчиња на децата хоспитализирани на педиатриското одделение во Обштата болница во Кавадарци. Од името на градоначалникот, представници од службите на локалната самоуправа им ја честитаа новата 2017 година со желби за добро здравје и многу детски насмевки, а на тимот кој работи во одделението им посакаа помалку работа за време на празниците и во годината која доаѓа. Се потрудивме малку, барем да им направиме на дечињата да се чувствуваат како да се дома во новогодишна атмосфера. Иако правиме само малку да им доближиме таквата атмосфера, се надевам дека во иднина на ова одделение ќе има помалку дечиња, ќе има помалку соби со лица кои не се ведри. Овие дечиња ќе си одат здрави, благодарение на тимот кој се грижи овде за нив. Ние од име на градоначалникот им посакавме да си одат потполно здрави дома, да бидат ведри, да се дружат со своите дечиња, а на лекарите овде и на медицинскиот персонал се помалку дечиња да имаат да сгрижуваат во овие простори. Инаку на детското одделение во моментов се згрижени околу 20 деца, претежно болни од грип и инфекции, а новата година во болницата ќе ја дочекаат повеќе од 10 деца. Докторите велат дека ова е максимален број на хоспитализирани деца во споредба со годините наназад. Исто така, со желби за добро здравје и побрзо закрепнување со новогодишни пакетчиња, овие деца ги израдуваа и членовите на мотоклубот Тиквеш Райдерс од Кавадарци. Исто како и секоја година, Тиквеш Райдерс традиционално дарува пакетчиња кај децата без родители и во детското одделение во Обшта болница Кавадарци. Што сакате да придонесете со доделувањето на пакетчиња? Сакаме да придонесеме
еден вид хуманитарна акција и дечките ги запознаат по одблиско моторџиите од Кавадарци. Мотоциклистите не беа само овде, тие ги развеселија и децата од малиот групен дом каде се згрижени деца од дисфункционални семејства. Во моментов овде живеат 5 дечиња. Истите тие во текот на изминатите неколку дена беа преплавени со новогодишни подароци од различни институции и фирми, како и од директорката на Центарот за социјални работи Вања Маневска. Исто така денеска мотоциклистите беа присутни на градскиот плоштад каде делеа новогодишни пакетчиња на сите случајни минувачи, а предност се разбира, има децата. Градоначалникот на општина Велеслав Чачадиев го реализираше ветиното. Финансиските средства на место за новогодишни прослави, општина Велес ги искористи во хуманитарни цели. Пакети со прехранбени продукти, средства за хигиена и чек во вредност од 2000 денари добија 40 семејства од Велес, кои меѓуопштинскиот центар за социјални работи ги посочи дека живеат во минимални финансиски средства. 40-тина семејства од Велес новогодишната трпеза ќе ја збогатат со продуктите кои беа дел од хуманитарните пакети кои изминатите денови им ги додели општина Велес. Радоста е голема и за децата, но и за нивните родители. Велат за миг ќе заборавиме на сиромаштијата, благодарение на помошта од локалната самоуправа. Му благодарам многу на градоначалникот, многу му се благодарам, Господ здрави нека му дај, што толку мисионаде за децата немав ништо. Што ќе значи ова за вас, еве, за престојните празници? Многу ми значи, за мене и за посебно за моите деца многу значи за мене, пошто сите славеа нова година, а јас со децата си спија. Како прво радосно децата, како второ ќе можам да поминам, да ги прехранам, да ги нахранам дечињата, да си ги згрижам, да не бидат гладни, голи, боси. Радост, радост е и за мене и за децата радост. Општина Велес беше првата општина во Македонија која реши на место за организиран дочек парите да ги примени за хуманитарна помош на семејства од социјален ризик. При изборот директно се соработуваше со Центарот за социјални грижи, вели градоначалникот Чадиев. Во соработа со Центарот за социјална работа ги добивме кои се 20 најзагрозени семејства, меѓутоа општина Велес организира и друг вид, значи вработените исто така хуманитарно одвојуваа средства, тоа значи дека на околу 40 најзагрозени фамилии во нашиот град, во преспрата на годишните и божихните празници, општина Велес ќе им помогне. Тоа значи се даваат пакети за сухигиенотехнички средства, се дава храна, меѓутоа на секоја фамилија се дава и по еден ваучер од 2000 денари. Ова не е прв пат локалната самоуправа да помага на социјално загрозани семејства, но за прв пат тоа го прави во ист момент на 40-тина. Надлежните велат, во иднина ова ќе биде пракса, пред секој празник да се помогне, но и да се поразговара со цел изнаоѓање на решение за излез од тешката материјална состојба. Градоначалникот на Кавадарци Александар Панов ја оцени минатата година како доста успешна, со реализирани 90% од барањата на граѓаните. Панов ја испрати пораката да работиме заедно за нашиот град, со крајна цел Кавадарци на ците. Тој истовремено посака многу здравје, среќа и берекет за сите граѓани во новата 2017. Од состојбата во државата зависи просперитетот и квалитетното живеење на граѓаните во Македонија. Ова го изјави денеска градоначалникот Александар Панов, кој истовремено посака многу здравје, среќа и берикет за сите граѓани во новата 2017 година. Би сакал од мое лично име, од името на локалната самоуправа, да ви ја честитам новата 2017 година и секако нешто што е најосновно да ви посака многу здравје во идната година. Во идната година не очекуваат уште многу предизвици и нас како локална самоуправа, меѓутоа и Република Македонија. Сакам од срце да посакам во наредната година да имаме никаква политичка криза, да имаме чисти резултати од изборите кои што се случија минатата година, да имаме формирање на влада и да имаме мирни текови и просперитет на Република Македонија. Секако ова го посакувам на сите граѓани во Република Македонија, не само на Кавадарчани, бидејќи од состојбата во државата зависи и просперитетот и доброто живеење во градот Кавадарци.
Секако, на сите вам ви посакувам многу здравје, многу успех на личен и на професионален план, да ви биде жива и здрава фамилијата и да бидете сречни и весели цела 2017 година. Развојот на општината Панов го гледа во напредок на сите сфери од општественото живење, инфраструктурата, креирањето на нови работни места, индустријата, културата, образованието, спортот и други. Негова цел е да го врати сјајот на Кавадарци. Затоа ја испраќа пораката да работиме заедно за нашиот град со крајна цел Кавадарци над сите. Граѓаните да внимаваат при употреба на петарди и други пиротехнички материјали, да се ограничи употребата, односно да се внимава особено кога истите ги користат децата. Ова е апелот кој територијалната противпожарна единица гупати до граѓаните во пресред на новогодишните празници. Од таму велат, најмало невнимание може да доведе до несакани последици по здравието на луѓето. Валентина Михајловска повеќе на оваа тема. Над 150.000 луѓе секоја година остануваат инвалиди поради играње со петарди. 80% од нив се деца, информира Министерството за внатрешни работи на Република Македонија. За опасноста од употреба на пиротехнички материјали, предупредува командирот на територијалната противпожарна единица во Велес, Лјупчо Лепидовски. При самото активирање на петардите може да дојде до откинување на одреден дел од нивните прсти, да бидат оштетени нивните очи и така натаму. Значи петардите не само што не треба да се користат на отворен простор, не треба да ги користат ни во просторите каде што ја слават новата година. Лепидовски порачува да се подигне свеста кај граѓаните. Употребата на пиротехнички средства е казниво дело од 600 до 800 евра. Ќе се казнува родител или старател, чие дете, односно штитеник, заради занемарено грижење, врши прекршоци на овој закон. Стотици милиони луѓе во светот вечер на плоштадите во своите градови, во туристичките центри, во кафеани, ресторани, пабови или во семена атмосфера во домовите, ќе ја испратат 2016 и ќе ја пречекаат новата 2017 година. Градските власти и полицијата апелираат граѓаните да се воздржат од употребата на петарди за време на празниците. Вестите од Македонија во продолжение. Нека предстојните празници ни донесат нова сила, нова радост, позитивни мисли и обновена надеж за исполнет живот во мир, просперитет и благосостојба, истакна председателот Ѓорѓе Иванов во новогодишното обраќање до граѓаните. Годинава што одминува да ја заборавиме побргу поради кризите и предизвиците со кои се соочевме, да извлечеме поука од сето тоа и да излеземе посилни, помудри и поодговорни, да не дозволиме се што беше негативно да ни се повтори. Нова 2017 година кај секој од нас буди нови очекувања, нови надежи, нови желби. Во овие моменти кога ја чувствуваме моќта на надежта и на радоста, се навраќаме на основните човечки вредности, на потребата да бидеме солидарни, хумани, праведни. Овие денови кога празнуваме и се радуваме се можност да се навратиме на она што секој ден од нас го направил за своето семејство, за своите пријатели, за своите соседи, за општеството, за својата држава. На граѓаните на Македонија им посакувам вам пред се многу здравје, радост, љубов и добрина. Вашите желби нека станат реалност, а реалноста нека биде поубава и благопријатна за сите нас. Да постигнеме успеси на кои сите ќе се радуваме, да си простуваме и да се почитуваме, да си помогнеме и да се поддржуваме, стои во новогодишното обраќање. Во се што правиме, свесно да го поттикнуваме најдоброто во нас и најдоброто кај другите. Бидејќи само така ќе ја градиме Македонија како хумано, солидарно и праведно општество. На председателот Иванов во новогодишното обраќање. На прагот сме на новата 2017 година. Годината што измина секој од нас на приватен план ќе ја памети понастани, која ставиле емоција, и добра, и помалку добра, лична и семена, но тие чувства, какви и да биле, верувам дека ве направиле сите вас посилни, истакна во своето новогодишно обраќање премиерот задолжен за спроведување на изборите Емил Димитриев. За мене е најбитно, подлеча тој, дека и покрај сериозните предизвици со кои се соочуваше нашата земја, економските политики кои ги спроведуваше владата дадоа резултати, може би не во онаа мера во која посакувавме и очекувавме, но дека резултати има,
тоа никој не би можел да го спори. Невработеноста продолжи да се намалува и достигна ниво од 23,4%, кој е се уште високо и треба да работиме да се намалува. Но тоа представува успех кој е резултат на 10 годишни политики и на многу вложен труд. Се реализира и политики за понатамошно унапредување на стандардот на населението и се реализира проекти кои имаат и директно и индиректно позитивно влијание. Тоа ни дава поука и дека во следниот период, без разлика на се, како политичари, секогаш треба да бидеме фокусирани пред се на економијата и таа да е секогаш наш приоритет од кој не треба да се отргне фокусот ниту во мигови на најголеми предизвици. Бидејќи раст и развој на економијата е врвна стратешка определба и врвна обврска пред народот. На сите вас, почитувани граѓани, во новата година ви посакува многу здравје и среќа, берекет и благосостојба во вашите семејства и можности за приватен и професионален развој. И секогаш имајте верба во вас лично, во вашето семејство, во вашите сограѓани и во нашата татковина, Република Македонија, порача Димитриев. Зимските туристички центри во соседните држави годинава атрактивни за македонските граѓани. За новогодишните празници интерес има за Нови Сад и Копаоник во соседна Србија, за Софија во Бугарија и за Паралија, Солун и Атина во Грција, каде во зависност од аранжманот цените се движат од околу 100 до 200 евра. Се нудат аранжмани за Малта, Кипар и Лондон, за каде се потребни од 500 до 800 евра, а помал интерес годинава има за градовите во Источна Европа, како што се Букурешт, Будимпешта, Милано и Виена. Од туристичките агенции информираат дека годинава има зголемен интерес за заминување на Копаоник, а интересот е посебно за фамилиарен одмор. Не заостануваат ниту зимските туристички центри во соседна Бугарија како Банско, Боровец и Пампорово, каде се нудат аранжмани за сечи буџет. Има аранжмани за сместување во хотели со вклучени спа центри до вили целосно опремени, а во некои од нив има и сауни. Цените се различни во зависност од аранжманот, категоријата на хотелот, понудата и временскиот период. Дело од оние што нема да заменат на зимување во соседна Бугарија или во Србија, ќе ги посетат домашните зимски туристички центри, како Маврово, Попова, Шапка и Крушево, каде имаат можност да се сместат во приватни или хотелски сместувања. Нова година стигна на далечните острови на Полонезија и Пацификот, а Оукланд на Нов Зеланд е првиот голем светски град, чии жители ја дочекаа 2017 година. Нова година во тој град е дочекана со огномет, кој беше испукан од кула висока 328 метри. Вестите од светот во продолжение. Амбасадорот на Грција во Бразил, Кириако Самириди, се убиен од бразилски полицаец кој бил во тајна љубовна врска со сопругата на грчкиот дипломат, соопшти полицијата на Рио де Жениро. 59-годишниот Самириди се исчезна во понеделникот, но неговото мртво тело беше пронајдено во четвртокот во багажникот на изгорениот автомобил, што го имал изнајмено амбасадорот. Автомобилот и телото биле откриени под подвозник на собракена клучка на еден од главните природни патишта кон Рио де Жениро. Бразилската полиција го откри гуопси убиецот, 29-годишниот локален полицаец Серхио Гомеш Мореира Фило, кој признал дека го задушил грчкиот дипломат. Во истата полициска операција уапсена и сопругата на амбасадорот, 40-годишната Франсоаса Миридис, откако полицијата ја обвини дека го испланирала и го потикнала убиството на својот сопруг заедно со својот помлад љубовник. Уапсен и близок роднина на полицаецот, кој добил 20.000 долари да помага во убиството на Миридис. Главниот инспектор во полицијската операција изјавил за бразилските медиуми дека сопругата на амбасадорот првично тврдела дека нема ништо со убиството, обидувајќи се целата вина да ја префрли врз убиецот. Полицајецот Мореира Фило при апсењето се обидувал да се одбрани, тврдејќи дека го извршил убиството во самоодбрана, откако Фило го обвинил дека ја малтертирал сопругата, но полицијата ги отфрлила ваквите објаснувања. Грчкиот амбасадор патувал во понеделникот од Бразилија за градот Нова Игуаку, северно од Рио де Жениро, за да ги помине празниците со својата сопруга бразилка кај незините родители. Тие биле во брак 15 години и имаат една 10-годишна ќерка. Исчезнувањето на Миридис го пријавила неговата сопруга.
Најмалку 21 лице загинаа, повеќе од 40 се повредени утринава при експлозија на две бомби на пазар во центарот на Багдад, соопшти локалната полиција. Една од експлозиите била предизвикана од страна на бомбаш самоубиец, а другата со подметната експлозивна направа, истакна анонимен представник на Ирачкото Министерство за внатрешни работи. Полицијата соопшти дека експлозијата се случила во близина на продавница за автомобилски резервни делови во населбата Алсина. Се уште никоја нема превземена одговорноста за нападот. Доцна синоќа поради закана за поставена бомба на стариот аеродром Ризине во Прага, принудно слета авион со 160 патници, кој летел од Шпанија до Варшава, јави дописник на МИА. За време на принудното приземување на Боингот 737-800 на аеродромот не се одвивале други слетувања, а останатите авиони десетина минути летале во близината. Маш од полска националност кој се заканувал со активирање на експлозивна направа било неспособен од полицијата по слетувањето. На прашањето дали се работи за терористички напад, чешкиот министер за внатрешни работи Милан Хованец изјавил дека најверојатно се работи за маж со нарушено здравје. Меѓу патниците немало повредени. Во последниот ден од оваа година имаме ветровито и облачно време со температури под нулата. И за време на новогодишната ноќ ќе преовладува ведро и студено време со слаб до умерен северен ветер. Температурата ќе се движи од минус 10 до минус 2 степена. Да го погледнеме графичкиот приказ. Ви благодарам на вниманието. Следното информативно издание е во 20 часот. А веднаш по завршувањето на овој дневник, ќе имате можност да ги слушнете новогодишните честитки на премиерот на Владата на Република Македонија за спроведување на избори Емил Димитриев и лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски. Од мене пријатно.